Третата поред конференција за водниот сектор во Организација на Сдруженијето на водоводни предпријатија на Црнагора ги обедини на едно место челните луѓе на општините и комуналните предпријатија од регионот во Бечичи на Црногорското приморје. Ово е заиста една традиционална и добра прилика да се сви сретнемо и то на регионалном нивоу, прије свега локалне самуправе, а онда и представници министарстава и државних органа и да видимо што нам е чинити на унапредјењу стања вода у Црној Гори. Водоснабдувањето со чиста и здрава вода за пиење, како и третманот на отпадните води, е приоритет за јавните предпријатија, посебно во периодот на COVID-пандемијата. Можемо речи да у градским водоводним системима е вода што се тиче SARS-CoV-2 вируса безбедна, из разлога што тај вирус има осетлив омотач и сама дезинфекција утиче позитивно, односно смањуе се концентрација, односно деактивира се вирус. Резултатите од истражувањата на налаз, спроведени во 136 општини во југоисточна Европа, покажале дека COVID-кризата имала големо влијание врз финансиското работење на локалните самоуправи. Све локални самоуправи су значајно погодени епидемијом коронавируса. Нарочито е велик финансиски притисак на рад општина, па се очекује, значи будучи да се ово истражување, будучи како ово истражување спроведено претходне године, очекивања су били да ће приходи локалних самоуправа у региону пасти у просеку за око 12%. Као доказ, ево имамо и ситуацију у Црној Гори, где су и укупни јавни приходи и приходи локалних самоуправа мањи за 11%. Од тие причини, посебен акцент на конференцијата беше ставен на необходността од меѓусебна соработка помеѓу општините и предпријатијата преку регионалната мрежа за развој на капацитетите, RCDN, за унапредување на системите за водни услуги, но и изнаоѓање на иновативни решенија за подршка на граѓаните за облажување на последиците од економската и здравствената криза.